Европската унија го усвои првиот закон за вештачка интелигенција. Овој акт е првиот закон, регулаторна рамка, која има за цел да се осигура дека системите за вештачка интелигенција се безбедни и дека тие го почитуваат законот и основните права и вредности на Европската унија. Почитувани, вештачката интелигенција, користа од неа и днината, стравот што го предизвикува е темата на ова издание на Зошто. Гостин е експертот за Artificial Intelligence или ВАИ, вештачка интелигенција на македонски, магистерот по информатички науки, господин Стојанчо Туджарски. Добар ден. Добар ден. Кој да го почитува законот? Луѓето што ја создаваат или самата интелигенција од која има толку многу страв дека ќе ги земе работните места? Вештачката интелигенција е широк поим и тоа кој да го почитува, ако ги земаме во предвид сите елементи што допринесуваат од тренирањето на вештачката интелигенција, допуштањето на вештачката интелигенција во продукција и незиното користење, ако се запрашаме кој да го користи законот, текстот на законот го немам прочитано, меѓутоа да знам неколку елементи кои нема смисол да бидат предмет на регулирање. Например, со кои текстови ќе се тренира вештачката интелигенција и со кои слики, тоа може да биде предмет на регулација, дали имаат согласност од авторот да бидат користени за тренирање. Поредностено причина што моментално толку големиот наплив на воодушевување од вештачка интелигенција се должи единствено на незината способност да имитира нешто што веќе видела. Така да за некои работи е соодветно да се бара дозвола од авторот и регулирање на користење на податочните множества кои ќе бидат користени за тренирање. Така, тоа ми е и следното прашање. Зошто некои толку се радуваат, а некои толку многу стравуваат од вештачката интелигенција? Причина за страф од вештачката интелигенција искрено не гледам. Поради тоа што вештачката интелигенција е едноставна алатка и ништо повеќе. Алатка која треба да ја користат луѓето, а на кој начин ќе ја користат, со сите неизвини предности и мани, тоа е на самите луѓе одговорност. Може да се користи и за добри, и за лоши цели, меѓутоа зависи од намерите на оној кој ја користи. Значи, сепак оваа материја треба да се регулира, бидејќи можеме ли да се подпреме на совеста на сите луѓе дека се добри и дека не сакаат да злоупотребат? Треба да се регулира со каква цел и со каква намера ќе се користат творбите од вештачката интелигенција, по мене. Меѓутоа не и начинот на кој се креира таа вештачка интелигенција. Наједноставен пример за споредба, на пазар сите можеме да купиме нож. Меѓутоа, како ќе го користиме, треба да биде многу добро регулирано користењето на тој нож. Како, каде, што ќе се користи, бидејќи може да нанеси повреди, намерни или не. Така да. Да, ова е добро пластично објаснување. Главниот страф кај луѓето е дека ќе бидат заменети со машини, дека ќе бидат земени работните места. Колку се оправдани овие стравови? Па делумно да. Бидејќи вештачката интелигенција по дефиниција овозможува автоматско извршување на човеко на ментални човечки активности. И таму каде што луѓето, она што секојдневно рутински го обавуваат, може вештачката интелигенција да ги замени, тие работни места или ќе им биде намален обемот на работа на таквите луѓе, со тоа и потребата на луѓето вклучени во обавување на таквите активности, или ќе бидат комплетно исклучени. Према оно што можам да го приметам во надписите, први нудар се така наречените Industrial Content Creators. Најпластичен пример, например, имате дизајнерско студио или маркетинг агенција, и сега таа по дефиниција што прави? И се дава продукт, неколку слики од тој продукт, за кој таа треба да креира маркетинг кампања. За да се креира маркетинг кампања, треба убаво смислени слогани, текстчиња, некое видео, некоја убава слика која го прикажува тој продукт. И за тоа треба цел тим на луѓе, графички дизајнери, контент, значи, креатори. Да речеме, вештачката интелигенција може да замени таа човечка креација со вештачка креација која може да биде и подобра од човечката? Дека ќе биде подобра, не. Бидејќи таа
Најмногу лимитот до кој таа може доди е имитирање на нешто што веќе видела. Меѓутоа не може да искрира нешто ново, нешто креативно. Вештачката интелигенција се уште не е креативна. И тука мислам дека уште долго нема да биде надмината од луѓето. Меѓутоа, онаму кај што не се бара креативност, кај што е доволно добро и нешто обично, колку да е прифатливо за око или за ухо, или како текст да биде податливо за читање, тогаш она што ќе го изгенерира вештачката интелигенција во рок од 5 минути ќе замени 5 дена работа од човек. И ако пуштиме вештачката интелигенција да работи 5 минути, ќе изгенерира доволно текст за кој еден човек за 10-15 минути ќе избере она што е најадекватно и затоа е завршена работата на некој друг човек за 5 дена. И тука е опасноста од тоа губење на работни места од вештачка интелигенција, генерирање на слики, генерирање на текстови за рекламни кампањи и така натаму. А да ја прашам, можат ли ви страви да предизвикаат револуција срдична на она во Англија, така наречениот лудизам, понет луд, од првата половина на 19. век, кога работниците наивно веруваа дека машините ќе им ја одземат работата, па кршеа машини, тоа сме го учеле барем по историја? Не. Машините во моментот се недостапни за обичните смртници, да тие се во дата центри достапни само преку интернет. Меѓутоа сепак мислам дека и далеко сме од тоа да луѓето во денешните времења дојдат до таму да добро да денеска може да кршат не, машини, меѓутоа овој ваш сектор се развива со страшна брзина. Се развива да речеме за 5 години, за 10 години. А да, меѓутоа веќе се надзираат границите во кои барем денешниот облик што предизвика толку големо воодушевување кај луѓето, ги има. Например, како што спомнав, максимум што може да направи е имитирање на нешто што е веќе видено. Креативен не може да биде. Добро, да се вратим малку на денешните предизвици и ризици. За некои употреби на вештачката интелигенција, ризиците се смета за неприфатливи. Така што овие системи ќе бидат забранети за употреба во Европската унија, се наведува дека тие вклучуваат когнитивна бихевиорална манипулација, овој дури тешко да се изговори, потоа предвидливо полициско работење, препознавање емоции на работно место и образовните институции и социјално бодување. Ќе бидат забранети и далечинските биометриски системи за идентификација, како што е препознавањето на лицето со некои ограничени склучоци. Сега ова е цитат. Се согласувате вие со тоа? Не се согласувам. Сето тоа се можности кои ги нудат современите технологии и тоа се едноставно алатки кои им се ставаат во рацете на луѓето на користење и на луѓето е да ги користат со најдобри намери. Доколку има злонамерни користења, тогаш тие ситуации треба да се користат. Меѓутоа, не секако. Е, например, што се случува моментално со собственикот на телеграф апликацијата, што се случува по телекомите, сето тоа е возможно од технологија наменета за да заштити националната безбедност. Доколку автоматското препознавање на лица е green scale, како што е можно со сегашните системи, овозможува макар и пратење на луѓе автоматско, пошто ако сакаме да пратиме луѓе, ќе најмеме агент ќе го прати. Сега тоа агентот го заменува машината и таа го прати, боне што треба да го прати. А ако тоа допринесе за зголемување на националната безбедност, не гледам зашто не. Е, сега има друг аспект на одбрана од вештачката интелигенција, тоа е генерирање на политички коректни текстови. Тука треба да се пази да немаме сексизам, расизам во изгенерираните текстови од моделите што се користат во вештачката интелигенција. Меѓутоа, сите обиди, колку што ја знам до сега за енфорсирање на такви правила, доведа до несоодветни генерирање на текстови и до неточни текстови и до намалување на успехот на моделите. Зошто е тоа така? Притоа што сите тие модели се учени од она што луѓето го напишале до сега. И низиното, и нивните креации се одраз на човечките творби изгенерирани до сега. А верувате, моменталните модели се изгенерирани од се што е створено, напишано и нацртано и сликано од човечка рака. И се понекогаш ќе бидат сексистички, расистички, меѓутоа тој одрас на она со што тие се тренирани. И тоа е реалноста. Ако сакаме... Да кажете дека тие текстови, за кои добро е познато, имате право и се расширени во интернет просторот, дека може и човек да ги создаде, не мора да тренира машината. Дефинитивно, да. Меѓутоа, што ако кога ќе
сепак постои таа опасност машината сама да креира, или треба некој да зададе операција на таа машина и намерно се направи таков некоректен политички или социјален текст? Некоректен политички или социјален текст дали ќе биде сгенериран од човек или од машина која ќе отиде во етерот, по мене е веќе релевантно. Штетата е направена. Сето она што ќе биде изгенерирано од машината, сепак во етерот го пушта човекот. И човекот е одговорен, независно, оно што го пушта тоа во на увид на јавноста, е одговорен за неговата содржина, контекстуалноста и така натаму. Политичката коректност, како дошол до тој текст, од која ќе отиде во јавност, веќе е релевантно по мене. Дали човек го напишал или машина. Така да, оно што треба се регулира, е, по мене, е неконтролиран излив, одлив на креација на вештачката интелигенција без човечка супервизија. Другото по мене нема. Да спомнавте преески и социјалните мрежи, ви се случило да разговарате со пријател, дека, например, ви треба машина за перење или телефон, се едно, и по известно време на социјалните мрежи, каде што сте ги посетувате, сурфате, ви се појават реклами, спонзорирани објави за машини за перење. Дефинитивно да. И не само на мене, тук и на еден куп мои пријатели кој, со кои се збориме. Тој е уште еден продукт на вештачката интелигенција. Не чат GPT од кој сите викаат во последно време. Меѓутоа ова следење на сите комуникации, на електронски комуникации преку социјални мрежи и давањето на информации од еден сайт на друг, од една мрежа на друга, бидејќи реално сите тие си ги споделуваат. Ако барате нешто на AliExpress, во рокот пола саат до два дена ќе добиете на Facebook или на Google реклама за нешто тако од тој тип што сте го барале на AliExpress. Така да тоа се прави тој дел ќе ве прекинам, тој дел е нормален, меѓутоа кога велам разговарате, телефонот е поставен на маса или вие во џеп. Значи не пишувате вие, не пребарувате дека ви треба телефон на пример. Да. Него си разговарате и по известно време се појавуваат реклами на социјалните мрежи каде што ви нудат најдобри телефони и така натаму. Моја претпоставка е дека на телефонот ти имам инсталирано некоја апликација што слуша. Друго обяснување немам. Така, на кој ниво во земјава се користи вештачката интелигенција ако споредиме со регионот или во Европа? Во земјава мислам дека не многу, најмногу во Англија и во Кина, па би рекол посета Америка и така натаму. Меѓутоа, ние за користење на вештачка интелигенција, мислам дека, освен ако некој од страна, ние како општество. Така, едно футуристичко прашање, ако може, ќе дојде ли она време како во научно-фантастичните филмови, влегуваш дома, некаков вид на ал, те прашува како си помнил на работа, па разговарате за проблемите, дава совети, па те прашува што сакаш за ручек или вечера и да не продолжам натаму, како гледате на еднината? Па може би да. Такви сервиси, доколку е можно да се направат, зашто не би постоеле? Ако некој сака да ги конзумира и да плаке за нив, зашто не би ги користил? А дека ќе може, ќе може. Можно ли е тоа денеска се направи? Па имаше такви обиди, нешто со Alexa, Automatic Speech Recognition и така натаму, меѓутоа сега за сега се уште не сме на ниво на наша фататична филма. А оди ли овој процес по некаква предвидлива патека и дали таа може целосно се контролира за да нема несакани последици по човештвото? Па патеката по која оди веќе си го зема, си го фаќа веќе обликот, тоа е замена на репетитивните умствени активности на луѓето се повеќе и повеќе и веќе губење на работни места. И према студиите што се правени најпогодени професии се оние со високо школуван кадар кој седи во канцеларија и кој извршува некакви умствени активности. Тоа е нешто што по мене е единствено со сигурност предвидливо, дека потребата од известни кадри, да кажеме industrial content creators, нема да бидат скроз заменети, сепак ќе остане на човекот одговорноста да одобри некоја креација да отиде понатаму или од неа да искомбинира нешто што ги даде по човечки допир, да личи по човечки, меѓутоа сепак подпомогната вештачка интелигенција, меѓутоа бројот на работници во тие индустрии и некои други, ќе бидеме кои се следните, ќе биде намален. Например, Customer Service Support. Они што се јавува на телефонски линии, веќе почнуваат да стануваат заменливи со чат ботови, до кои
до кои стигаме на самите страни. Во позадината на тоа стае ChatGPT-like технологија кој прилично успешно се беше работат. Има и едно позитивистичко гледање, вика, добро, машините се ќе работат, ние ќе уживаме. Искрено. Тешко. Па колко е тоа позитивно ние машините да работат, а ние да бидеме оставени на себе? Некои се надеват. Некои се надеват. Ке видиме како тоа ќе се одрази на човештвото како раз. Не сум сигурен дека сите луѓе ќе им биде добре дојдено на подолг рок да останат без работа и, например, Universal Basic Income се спомна како еден од можните излези од таа ситуација. Меѓутоа, што ќе се случи со, да речеме, ако многу луѓе останат без работа и останат на преживување со тој Universal Basic Income, односно седат дома и без работа, има доволно пари да си купат за јадење, за пиење, за спиење. Што ќе прават со себе тие луѓе? Некои луѓе имаат пасија кон нешто, психички, другите како ќе се справат со самите себе си, малку сум песимист дека искачи на добро. Значи работата се уште му е потребна на човекот. Да заклучиме, јас се надевам дека нешто успеавме да расветлиме за оние што не слушаат. Гостин во Зошто беше Стојанчо Туджарски. Ви благодарам што дојдовте. Благодарам на поканата. Се надевам дека може би за некоја година ќе имаме сосема други согледувања, ако се видиме повторно во некоја емисија. Се надевам дека ќе видиме по-оптимисти за некоја година. Ви благодарам уште еднаш, а вие почитувани слушајте, не следете го подкастот Зошто на Слободна Европа и на Spotify, YouTube, Apple и Google Podcast. Кликнете на Зошто и давајте ни идеи и теми кои сакате ги слушате, а ние ќе прашуваме преку нашите социјални мрежи. Поздрав од Дејан Балаловски и Зоран Ќука.